konstituira i prostoru na 12. april 2011. godine, sve do sigurno kulturno plaćno 57, od koji 3 volendi, 4 svećini i 4 i 54. Се произнесна по 1264 точки. Донесохме 609 отлуки, 85 решения, 130 програми, 4 бюджети, 35 други акти и 701 заключок за усвоение на програми за работа и извести за работа на училищата, съгласно на извещаите, програмите и отлуките на управните отбори на явни предприятия и други останали, взаимонадежност на локалната самоуправа. Ако овие 1564 точки ги поделим на 57 седмици, колкото до сега ги обръщаха, произведоха в просек на една седмица на разправяне по над 27 точки. Воедно, овие 1564 точки на дневен ред на седмица на аналитичните комисии, бяха на дневен ред на седмица на аналитичните комисии, а някои от них ги редува и по них се произнесва повече от комисиите. То ми дава за право да кажем дека в овој мандатен период словото на работа со градоначалникот и обшинската администрација ги реализира своите надлежности, пропишени со законот за локална самоуправа, статусот на општина Струмица и други законски и подзаконски акти од надлежност на локалната самоуправа. Донесените 609 одлуки на словото во овој мандатен период не би ги рангирал според важност, бидејќи сите беа важни и беа во насока на обезбедување можности за реализација на низа активности за потребите на граѓаните од општина Струмица, но според бројанства во најголем дел се однесуваат на решавање на статусот на бесправно изградените објекти за потрачите на општина Струмица.